Продолжуваат активностите на терен, односно реализација на проектот неколку улици во општина Карбинци. Денес во село Горни Балван започна реконструкција на улица која што е многу значајна за граѓаните, во должина од 300 метри, која ќе води до завршетокот на самото село. Денес во село Горни Балван продолжуваме со активностите за реконструкција, односно изградба на една улица која што е многу значајна за жителите овдека и за сите оние кои што практично гравитираат низ село Горни Балван. Се работи за улица која што е со должина од 300 метри и е практично до завршетокот на селото, односно до онаа селска чешма. Децидни се граѓаните кои велат дека секој проект е добредојден, а оваа улица има големо значење, затоа што сите минуваат од оваа улица за да стасаат до чешмата која има природна вода. Оваа улица значи голема работа, бидејќи на 100 години не е тоа заминал човек. И сега благодетие е голем за ова. Сите на водата одат на чешмата од тука. Цело село врте од тука оде на чешмата на вода. Оти водата ни е природна, два чепора има течат. И од градот ова е вода сипуваме тука. Или 25 години добивавме обеќување дека ќе добиеме асфалтна улица. Меѓутоа, тоа беше се лага. Денешниот ден е реалност, благодарение на градоначалникот Виктор Паунов, кој во една посета даде обеќување, меѓутоа денеска е. Воедно од општина Карбинци велат дека во следниот период ќе продолжат со градежните активности кои се насочуваат во патната инфраструктура во село Парналија со уредување на влезот и училишниот двор, а воедно ќе се работи и на спојот помеѓу село Радање и Оџалија. Продолжуваме од тука понатаму со оние улици кои што се исто така во комплетот на улици со оваа јавна набавка, а тоа е во село Парналија Плачковичко, ќе се реализира влезот на пристапниот пат на училиштето и уредување на целиот оној училишен двор со 1050 метри квадратни површина и она улица, односно спојот на патот помеѓу село Радање и село Оџалија, каде што во должина од 350 метри. За реализирање на сите три инфраструктурни проекти, финансиската рамка изнесува 4 милиони и 800 илјади денари, кои се во целост обезбедени од страна на буџетот на општина Карбинци.